Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, ние денеска снимаме конечно видео после една недела. Една недела немаме снимано видео, се надевам да се слушам добро. Ќе пробам сега до крајот на месецот, има уште 5-6 дена, да, уште 6 дена точно. Мислам, вие кога го гледате ова видео има уште 5 дена, али уште 6 дена има. Одамна немам снимано мим ревју и запоставих YouTube заради некои обврски, причини каки да, има многу контент за снимање, има многу видеа за снимање, али се тоа ќе оставиме за 2021. Пред се да ви посакувам среќна Нова година пред време на сите, пошто ја ги уште 5 дена е Нова година. Сам мислам дали да пуштам стрим точно на 31 декември, али не знам, ќе видам каки да е. Нема врска, да не одолговлечеме, факта да бидете поздравени, пишајте хештег Лаки Арми во коментар. И што е најбитно од се, следејте ме на Инстаграм, пошто уште 15 фоловерс ми фалат до 4100. Значи, бидејте добри, до крајот на годината уште 15 фоловерс да собереме да качиме 4100 фоловерс. Одиме со првиот мим, вика воа. Како изгледам јас и како ме гледа мајка ми. Буквално многу често се дешава као, океј, застани, као литературното го тргнуваме на страна, би и свој, као, океј, да, океј, нема врска, каки да е. Често се дешава да мајка ти или мама или било чија мајка те гледа као мале колку си убаво тоа, а ти не се усеќаш удобно и убаво во тие руби, во таа облека и си као кој сум, ма разбираш, шо сум, као зашо сум лајно. Она кога ќе ти купат јакна и за наредната година. Океј, ова често се дешава да мајка ти или било кој друг кој да со тебе да пазарувавте или да ти купува нешто, као ајде, дај ми поголем број, на пример ако носи XL, дај ми 2XL или дај ми 3XL, нека се најде за од година. Може се поправе, може се извише, нека има. Тоа ти е тоа, тоа ти е чист пример во Македонија, царе. Тоа само во Македонија го има. Лаки е импостор во Among Us. О, мислам као, кога и да сум бил импостор, вие што сте гледале стримови или видеа од Among Us, знаете оти секој пат јас бех тоа што ги кинав коти ненормални и многу ретко ме дознаева и буквално само што ќе почне играта и јас као толку, не ми треба 5 минути, јас сит ги сокинувам, као не да се плаша од мене, али као требаше да се плашат од мене, оти аз сум импостор, со Жика, со било кој, ги кинме, не, една минута не треба и одма, масакар. Кога твоите родители не сакаат да ти купат V-Bucks. Injury. Имам го искусено тоа, пошто имам дадено 150 евра за Fortnite, као буквално прво не сакаа да ми купат V-Bucks, али јас као сам, јас ќе дадам пари, во тој. Почнах да берам од школа, од ваму таму и дадех негде 9000. Не 9, али 7,5, 8000 дадех за V-Bucks. Do you miss your ex? Do you miss Nokia when you have iPhone? Во е јако направено. Искрено, да би имал екс и да би имал екс, леле, шо лафам, да би имал iPhone, би ме болел курот за Samsung Galaxy A20, пошто малце е здробан, малце. Повед за Samsung, исто и со ексот, ако знаеш каква е расипана и знаеш шо и как, не ти е гајле за неа, као имаш моментално нешто многу подобро од тоа што си го имал. I want that, no, me. Значи, буквално, секој пат одиш во продавница. Мамо, го сакам воа, куп ми го, ајде, го сакам тоа, куп ми го. И ќе ти купат пет-шест работи, пример, чоколадо, чипс, нешто во тоа, и само за една работа ќе те одбијат. И буквално ти, бате, од толку што се инатиш, почнуваш да клоциш, да пуциш, да влечеш мајка ти, да лежеш низ маркетот, да се лигавиш. Искрено, јас да би имал такво дете, за вратникот еден жежук ќе му го плесну, да не може да се залисе од плакање, бате. Да се залисе. Your mom hit you in your childhood. За жал, никој пат не бех тепан, не знам што е првото, второто чешал никогаш. Со сукало дебело никој пат не сум бил тепан, со дрвена лажица исто не сум бил, со апостолка не сум бил тепан, ниту со метла. Со што сум бил тепан, уствари? Секој пат сум бил тепан со дрвена влечка. Ако знаете какви се едни црни дрвени влечки, или закачалка, бате. Значи, закачалка за руби, ја такво нешто. И не знам зашо слушалки носам као мим ревју. Качалки, бате, нели, и можеш да си одбереш, нели, со која саеш да те тепат, као. Значи, да не се љутиш после ако те тепат од црната или од белата, па саеш од друга, или саеш од потенко, подебела, поголема. Ти си одбираш, као. На кружниот ток вози право. Во те е буквално смисла као на кружниот ток вози право во смисла као, нели, кружени, као така. Океј, тие што играат Уно, валјда се викаат вие карти, или играта се вика Уно. Немам појма што е финтата на играта, И гледам као прав фан има фул карти, некој ако може да ми објасни во коментари, као прав фан фул карти или нацрти 25, као draw 25, draw, fuck, draw 25. Као не сфаќам што е финтата на играта, као новите фанови на Лаки, JP и Стефанатор, Лаке Царе. Океј, ова е јако. Буквално балканска работа, малечка слика, да, али си купувиш PlayStation 5. Тука е секој пат баб ти што ќе клае одозгоре меле, барем ние така го викаме тоа белото сплетано меле. Не знам сега вие како викате, али буквално да имаш дома DVD на комодата, значи рамките дека што треба да стојат, на телевизор, на што знам, на јајго, буквално јајго. Гледаш, јајго. Буквално сегде мораш да имиш, а да не си, мислам да си балканец, а да не имиш бело меле или как е да се вика, не си балканец, као WTF. Така да, дечки, тоа беше тоа за ова видео. Доколку ви се допадна, оставете лајк, обавезно лајкнете до кај 200 лајкчиња, коментирајте да влеземе во recommended, што побрзо да стигнеме до 9000 суба, уште 500 субскрајбери ни фалат. Се надам дека ќе стигнеме барем до кај февруари, март 9000, што знам, 500 суба за два месеци, валјда ќе и кренам. Што знам, ако се трудам и ако ставам видеа. А ако не ставам, тогаш ќе и кренам до кај јуни. Како и да е, од јануар почнувам со стримови на YouTube. Се надам ќе се дружиме, ќе ме дружите. Али ќе има апдејт влог, значи да не одолговлекувам, реков ќе правам апдејт влог, али се тоа оставаме за јануари 2021. Така да бидете ми поздравени, заследете ме на Инстаграм, Лаки Царе 2, значи Лаки Царе е со две. И тоа е тоа. Се гледаме во наредно видео. Чао.